Кочанчани во сабота ќе уживаат во новиот амбиент на објектот кај градскиот базен и летната дискотека Аква. Во тек се подготовките, а свеченото отворање е закажано за во сабота во 22 часот. Богата програма во текот на летниот период најавуваат новите сопственици, со што целосно ќе се промени ноќниот живот на младите во Кочани. Се работи на уредување на бината, шанковите, детските базени, игротеката, кафетеријата. А градскиот базен почнува да работи во недела во 10 часот, се отвара и градскиот базен, со тоа што во 4 часот, почнувајќи од оваа недела па до 31 август, секој ден ќе имаме бенд со почеток од 4 до 8 часот напладне. А градскиот базен ќе работи од 10 часот до 20 часот секој ден. Цело лето ќе биде испунено со програма, со бендови, со диџеи, со тоа што уште сега се закажана програма за јуни, јули и август месец. На 20 ќе имаме гостување на Владко Лозановски, на 12 јули се закажани Дивље јагоде, озвучение ќе имаме горе на вториот спрат, ќе имаме горе кафетерија, ќе имаме лежалки, ќе работат два шанка доле и еден шанк горе. Со тоа што на вториот спрат кафетеријата ќе имаме и вип ложа. Во склопот на градскиот базен имаме и фонтана. Поставивме нова фонтана за децата, ќе имаме исто и така игротека за младите, за децата. Базентите се комплет, двата базенти се реновирани со хипокс. Билетот за базентот ќе биде 50 денара, со тоа што само тие што ќе го користат базенто. Иначе влезот ќе биде слободен за обичните гости, за што ќе го посетат за кафе, за сок. Пливачките школи ќе работат, има договор со нив направено, цената и сето тоа ќе биде исто како претходниот договор со Водовод. Кафетеријата ќе продолжи, ќе работи, значи комплексот ќе работи 12 месеца. Објектот ќе заживее и ќе понуди интересна програма преку летниот период. На свеченото отворање гостите ќе ги забавува познатата македонска пејачка Дани и нејзиниот бенд, а за гостите ќе има приредено и краток огномет, со што од сабота официјално летната дискотека Аква ќе започне со работа. По завршувањето на летната сезона, долниот спрат од објектот ќе продолжи со работа и во наредните месеци, со што Кочанчани потполно ќе уживаат во убавите услови кои ги нудат новите сопственици.